Народниот правобранител има оформено предмет по собствена иницијатива за конкретниот случај по добиените сознанија дека се случи настан во кој имало обиди за грабнување на деца во општината, како и по сознанијата дека полициски службеници биле претепани поради сомнение од дека станува збор за грабнувачи, како што наведуваат нели граѓаните во Шуторизари. Направивме увид во полициската станица, доставивме дописи до надлежното министерство за внатрешни работи, нашите сознанија говорат дека во тек се постапки како кон лицата кои што го извршиле насилството, така и во тек се постапки за утврдување на основаноста на дојавите или пријавите дека има исчезнато лице од причина што според полицијата досега нема ниту една пријава дека некој пријавил исчезнато лице, но исто така бараме и целосно испитување на причините за присуството на полициските службеници надвор од службеното време, односно надвор од службата во вечерни часови во такво возило како што е опишано без регистарски таблички, така натаму. Останува Министерството за внатрешни работи да го испита случајот и да ни ги достави целосно информациите што ги бараме.